Little Nadé don't me cute. Liči na dečko ti. Na dečko mi. Ti kak imaš dečko, to baš tako da zboriš. Pazi. Što mu kaže? Дека ни се покаже на уличката за трафиките, дека имаше тегат мантил, дека беше стар, грд и келов. Баш како што беше. Ова ли беше? Него ли го видовте? Кера. Кажи, Злато.